Штипски Исер започна со хортикултурно уредување и на фонтаната на Макфест, лоцирана во централното градско подрачје. Хортикултурното уредување се состои од посадување на разни декоративни зимзелени садници, и ово катче ќе добие еден нов лик на градот, значи го разубавуваме овој дел на градот. Ова е дел од редовните активности на претпријатието кои континуирано се одвиваат на повеќе локации во градот. Во наредниот период сигурно ќе има и други локации, во зависност од периодот. Есента сигурно ќе имаме повеќе активности околу уредување на нови зелени површини, како и хортикултурно збогатување на веќе постоечките површини. Садниците ги набавуваме преку тендер, значи има добиено една фирма од Струмица и при набавувањето на овие зимзелени садници ги засадуваме во сите делови каде има потреба за разубавување на градот. За подобро и поефикасно обавување на дејноста, Исер за потребите на паркови и зеленило на почетокот на минатиот месец набави и нова опрема. Станува збор за четири тримери и две косачки на тркала, за што од сметката на претпријатието беа потрошени 200.000 денари.